За време на ова, кај речеме два месеца изолација, јас напишав како автор драмски текст, еден за возрастни, драмски текст за деца, го заврши с романот кој беше предходно почнат, неколку песни кои што на некој начин са инспирација од објективната стварност или погледот на објективната стварност. И, еве, тоа са секојдневни можности, секојдневна пракса, да речеме, средба со читатели, со веќе, со објавени дела и така натаму.